СДСМ денес прашуваат зошто владата го крие официјалниот документ каде се потврдува квалитетот на водата во Гостивар. Талогот од СДС остана без политика, па измислуваат кризи, обвинија денес од ВМРО-ДПМНЕ, потсетувајќи дека фактите ја рушат паниката која се обидуваат да ја креираат. СДСМ со денови јавно бара од владата на Мицковски да објави официјален документ, анализа, резултат кој потврдува дека водата во Гостивар е безбедна за пиење. Прашањето е зошто се крие официјален документ за водата во Гостивар? Зошто не се објавува? Бадиела се повиците на Мицковски кога не се објавува и се крие од луѓето. А знаеме криењето на резултат до каква катастрофа доведе. Од почетокот на кризата со труењето во Гостивар нема ниту едно стручно лице да излезе и да ги соопшти резултатите за водата. Власта нема објавено ниту еден официјален документ за водата. Граѓаните не видоа ниту една институција, ниту одговорно лице што стои зад исправноста. Неколку дена беа доволни за да се види целата политичка матрица на талогот од СДС. Прво создаваат сомнеж, потоа шират паника, па дезинформации, а кога институциите ќе ги демантираат со факти, ниту извинување, ниту одговорност. Тоа не е одговорна опозиција, туку политика која опстојува на создавање недоверба кај граѓаните. За водата во Скопје се пласираат тврдења кои надлежните институции веднаш ги демантираа. За Гостивар, последните испитувања покажаа дека водата повторно е безбедна за пиење. Наместо овие информации да бидат поздравени, СДС продолжува со обиди да создава сомнеж. Прашањето е едноставно, а тоа е зошто на СДС му пречи кога институциите ќе покажат дека системот функционира и дека проблемот е решен.